Мон изработува стратегија за паметна специјализација за модерен пристап и економски напредок на државата. Работи за 4 сегменти, детектирани согласно методологијата на заедничкиот истражувачки центар на Европската комисија, а тоа се паметно земјоделство и прехранбена индустрија, информатичко-комуникацијска индустрија, индустрија 4.0 каде спаѓаат електромашински, металопреработувачка и автомобилска индустрија. И последна област е паметни објекти и материјали.